Во најголем број од општините кампањата не менува речиси ништо, фаворитите се познати уште многу пред нејзиниот старт, а ситуацијата останува иста и сега непосредно пред изборите, сметаат познавачите. Политичкиот аналитичар Александар Ристевски заофа вели дека на тоа секако влијае и самиот факт што во добар дел од општините кандидатите се знаат веќе подолг период, односно уште пред летото. Според него кампањата би можела евентуално да влијае во однос на гласањата за советничките листи. Но во најголем дел од општините, да кажеме 80 или 90% од сите општини на територија на Република Македонија, мислам дека уште пред почетокот на кампањата јасно се знаеа, да кажеме, фаворитите или оние што крајно ќе извојуваат победа, не за друго, затоа што тие што беа сигурни во себе или што бараат втор мандат, веќе однапред ја започнаа кампањата, почнаа да работат на терен, веќе навестија што понатаму ќе се работи. Според познавачите кампањата мина во мирна атмосфера, каде што како и претходно бевме сведоци дека покрај локалните проблеми, политичките лидери се препукуваа и за национални теми, а дека нема премногу да промени кај гласачите, согласен е и политичкиот аналитичар Петар Арсовски. Според него, малку се местата каде што минативе 20 на дена може да променат нешто. Традиционално е вистина дека кампањата не менува премногу кај расположението на гласачкото тело и дека најголем дел од гласачите се определуваат за кого ќе гласат уште пред да почне кампањата, односно во текот на претходниот мандат или претходниот политички период. Кампањата може да смени 3, 4, 5% може би од расположението, но таму каде што резултатите се тесни и тие 3, 4, 5% можат да направат разлика. Уште пред да почне кампањата, јасно беше во кои општини се очекува неизвестност околу изборот на нов градоначалник. Ристевски вели дека кампањата може да има влијание на тие места, односно каде што се очекува разликата да биде многу мала. Таму каде што имаше нови кандидати, тие што исто така од време уште од пролетоска или во текот на летото започнаа со представување на нивните потенцијални програми, го представија тоа, така да мислам дека многу неизвестност нема, освен оние стартни општини кои ги потенциравме и во мнозинско етничко албанските средини и во останатите каде што доминантно македонско население или замешан состав. Тоа се некои максимум 10 општини каде што ќе се водат битки. Изминатите 20 на дена политичките партии и кандидати за градоначалници и советници ги посетија речиси сите населени места низ државата со цел да ги представат своите програми пред граѓаните и да побараат поддршка. Секој се обиде да представи дека неговата визија за македонските општини е најдобра за напредок во следните 4 години.